Наоѓаме во базенот Снупи со сопственикот на базенот Аце Манев. Ќе сакате ли да ни кажете што точно се случи во неделата околу 19 часот? Имаше некоректно однесување од одредена група на Роми кои што ги прекршуваа, да речеме пример, правилата. Ја не зборувам, да речеме пример, дека имаше некоректно однесување само, да речеме пример, од група на Роми, туку имаше, да речеме пример, некоректно однесување, да речеме пример, и од група на македонци, и од група, да речеме пример, на останати посетители, но наша работа е во текот на целата работа, дали обезбедувањето, дали спасителите да се грижат за безбедноста на капачите и за безбедноста конкретно, да речеме пример, на сите гости на базенот. Значи, одредена група ги кршеше цело време правилата, при тоа, да речеме пример, интервенираше и претходно, тоа инцидентите почнаа во 16:30 часот, каде што и ја лично интервенирав да ги опоменам сето тоа, да речеме пример, да се прекине во интерес на безбедноста на сите посетители и капачи на базенот. Од време на време одредена група, да речеме пример, цело време провоцираше и ги кршеше намерно правилата на самиот базен, како што и самите изјавија во вашето интервју, да речеме пример, почињеше, да речеме пример, со скокање, после, да речеме пример, поставување на инвентар и на маси кај што не е дозволено, мислам, на пешачката зона, каде што, мислам, се точеше, да речеме пример, алкохол. Значи, ние бевме доволно толерантни, значи, во интерес, да речеме пример, на останатите посетители, да речеме пример, сето тоа, да речеме пример, да се опоменува во текот на целото работно време. Значи, после работното време, што конкретно се случи? Што конкретно? Самиот спасител кој што бил, да речеме пример, под закана цело време, бидејќи, да речеме пример, он професионално си ја вршел, според мене, работата, бидејќи беа опоменувани сите, зборувам, да речеме пример, сите, не само, да речеме пример, Роми, имал закани од одредени лица. Он после работното време ги повикал своите вујковци или роднини, не знам, и тоа не е, да речеме пример, група од 20 до 30 души, туку двајца или тројца кои што учествувале во инцидентот и кои што го започнале, да речеме пример, инцидентот. Додека полицијата, обезбедувањето, персоналот, јас гарантирам и бев присутен и се однесуваа најпрофесионално и сите дадоа максимум. Дали превзедовте некакви мерки, затоа што они тврдат дека тоа се случило само затоа што се Роми? Дали до сега имало такви инциденти да не бидат пуштени Роми во базенот Снупи или сега како ќе постапите во иднина со ромите во ова? Ромите ми биле секогаш добродојдени гости. Мислам, ја не можам да бидам, да речеме пример, сведок. Најдобри сведоци се самите, да речеме пример, Роми, кои што ми се долгогодишни, да речеме пример, гости, каде што ние даваме максимум да ги пречекаме, да речеме пример, како првен од влезот, да речеме пример, до сместувањето, ги пречекуваме, да речеме пример, како и сите, да речеме пример, останати гости. Значи, самите Роми, да речеме пример, ни се сведоци, исто, да речеме пример, посетеноста, за да поминат, да речеме пример, и километража, значи, за да дојдат, да речеме пример, у нашиот објект, самите Роми се сведоци дека, да речеме пример, ние им нудиме најдобри услови, да речеме пример, во Македонија. Во иднина ние си ја тераме, да речеме пример, професионално работата, за секој што нема да се однесува долично на базенот и ќе загрозува безбедноста на капачите и на останатите гости, значи, си постојат служби кои ќе се погрижат, да речеме пример, останатите гости да бидат безбедни. Сите се добродојдени во секој момент и во секое време.